Млади кокошки несилки, домашен мед и прополис продава штипјанецот Костадин Петков на пазарот во Штип. Тој и неговото семејство чуваат пчели и кокошки во нивното село, а домашните производи ги носат на пазарот. Медот го продава за 600 денари, а по истата цена ги нуди и младите јарки за чување. Вели дека медот е домашен и произведен по течението на реката Брегалница. 600 денара. Природен мед, ја, се има тука, што гледаш, 300. Каде го произведува? Тоа е по киселото вода дека е. Тоа е по течението на Брегалница. Ја и кокошки продаваме, кој сака може да си купи. Која цена? 600 динара, јарка. За чување? За чување, да. Купи ги јас. Купи ги, ама мора да ги продавам ради здравствени причини. Од вкупно 50 кокошки на Петков му останале уште неколку за продажба. Вели дека кокошките се добри за чување, бидејќи што туку пренеле, но за него претставуваат дополнителна обврска. Од Штип до селото треба секој ден да патува, што дополнително му ја отежнува ситуацијата. Па добро, имаше пет-шест, уште вие останаа седум-осум. Па да си ги чува, кој сака да чува, јас не ми се исплаќа да одам за пет кокошки, 50 километра. И за тоа. Петков смета дека домашното производство секогаш е поздраво и повеќе квалитетно, бидејќи, како што рече, се знае од каде доаѓа производот и како е произведен. Дали станува збор за мед, јајци или други домашни производи, важно е, вели, човек да произведува се дури може.